На подрачјето на секторот за внатрешни работи Куманово од почетокот на годината евидентирани се повеќе кражби. Според податоците, изминативе три месеци биле регистрирани 76 тешки кражби и 40 кражби, од кои 13 се како обиди за кражба. Од кражбите, 80 се извршени во куќи, станови или викендици, 37 кражби во деловни објекти и четири во верски објекти. Од кумановската полиција нагласуваат дека континуирано преземаат мерки и активности со цел поголема и навремена заштита на имотот и личната безбедност на граѓаните. Имаме пример од вчера, значи беа расчистени две кражби, една во општа болница, во објект на општа болница Куманово, и друга кражба во деловен објект на булеварот Трета македонска ударна бригада. Сторителот бил веднаш приведен во полициска станица и против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Апелираме до граѓаните при нивно отсуство од домот да превземат мерки на соодветна заштита на пари и вредни предмети, да не се оставаат информации на социјалните мрежи пред одење некаде, дали сте надвор од дома во моментот, да бидат затворени сите прозорци или врати при излегување од домот. Значи, исто така да не оставаат вредни предмети на видно место во возилата и да се внимава на парите и платежните картички кога се работи со нив, како и носење на поголема количина на пари на јавни места, како и заштита на џебови и чанти. Од кумановската полиција апелираат граѓаните, доколку забележат нешто сомнително, веднаш да ги повикаат на телефонскиот број 192 или 112 со цел навремено да реагираат.